Дитепер штити всушност за три болести. Тоа е дифтерија, тетанус и пертусис. Сега од 2015 година кога ги поведовме во редовниот вакцинален календар 5-6 валентните, тие се составен дел на 5-6 валентните вакцини. Важно е да ги примат затоа што штитат од три болести. Тоа е дифтеријата, тетанусот и пертусисот, црната кашлица. Пертусисот сега го гледаме што значи магарешка кашлица или пертусис, која што повторно ќе речам дојенчињата и малите деца се најчувствителни за оваа бактериска инфекција, за бордетела пертусис, која што го напаѓа респираторниот систем, капкова инфекција е. И гледаме дека токму и дојенчињата се тие кои што се хоспитализирани со тешка клиничка слика, едноставно борба за воздух со напади на кашлица кои што ги исцрпуваат со неможност да се хранат и може дури до пошто тие напади на кашлица траат 2-3 минути, дури тој глад за воздух може да доведе до оштетување на мозочето поради недостиг на доволно кислород во мозокот и да остават последици. Тоа се деца кои што во главном се хоспитализираат, често пати негде околу 10% од нив бараат и интензивен третман во одделенијата за интензивна нега и терапија, дури има, да има потреби и од респираторна подршка. Тоа е пертусисот. Тетанусот е болест која што исто обично знаеме дека и возрастните која ќе се повредат, тоа е спора која што е има во земјата. И порано кога, да речам, сега за среќа, 99% жените се породуваат во болница, во болнички услови, меѓутоа порано кога се пораѓале дома, во случај на нестерилно користење на разни предмети за пресекување на папчената врвца, се пренесувала таа спора и предизвикувала сериозни тешки инфекции кај новороденото, кое доведува и до смрт. Тетанусот, за жал, може и при повреда, да речеме, со метални предмети од земја да се пренесе, значи не се децата заштитени, затоа што ја има таа спора во земјата, така да при падови, при било што, може да се инфицираат раните и да се и затоа има посебни протоколи како се постапува во случај на повреда, кога постои ризик за тетанус. И третата болест е дифтерија. Тоа е исто еден вид на тешка ангина со налепи на грлото, каде што повторно е отежнато гултањето, дишењето, догушење доведува кај пациентот, така да и тоа е сериозна инфекција. Оваа вакцина се дава, да речеме, во првата година се дава три дози. Се дава на 2, на 4 и на 6 месеци, тоа е таа прима имунизација што велиме. После тоа, на година и пол се прима првата ревакцина. Согласно нашиот правилник, на 7 години, односно второ одделение во школо, примаат повторно втора ревакцина и на 14 години примаат трета ревакцина, каде што се дава само дифтерија и тетанус. Значи, за пертусисот ни требаат оние три први дози во првата година и две ревакцини на година и пол и на 7 години, а за тетанус и дифтерија се примаат, значи покрај овие две ревакцини, дополнително се прима на 14 години, и за тетанус уште еднаш сите школски деца на 18 години ја примаат само тетанус, затоа што тетанусот штити 10 години. И пожелно е да после 10 години се од време на време се бустира организмот, или она што ние често пати го гледаме, да во случај на повреда, доколку има поминато повеќе од 10 години, тогаш покрај давањето на серум се дава и тетанус вакцината.